Во петок и сабота, партнерите во коалицијата ВМРО-ДПМНЕ, ВЛЕН и ЗНАМ закажале состаноци за разговори за реконструкција на владата. Ова го потврди премиерот Христијан Мицкоски, кој, запрашан за продолжување на соработката со ВЛЕН, изрази зборови на пофалба. Ние имаме исклучително коректна и, би рекол, пријателска соработка со нашиот коалиционен партнер Вреди, ВЛЕН. И очекувам така и во таа насока да продолжиме. Знаете дека по реализирањето на нашата соработка после изборите 24-та година следеа локалните избори, каде што тие беа убедливи победници во 10 општини, во, условно кажано, албанскиот дел во Македонија. Така што нашата соработка, не гледам пречка во овој момент зошто да не продолжи. И овој состанок го чекаат и лидерите на ВЛЕН, бидејќи претходно Билал Касами не даде детали, бидејќи претходно сакаат да ја слушнат визијата на Мицкоски, иако ВЛЕН има свој концепт за реконструкција на кабинетот. Jo, nuk mund të flasim para se të takohemi me kryeministrin, sigurisht që ne kemi konceptin tonë se si do të ulemi për të biseduar për riformatimin e qeverisë, do duhet të shohim edhe vizionin e kryeministrit dhe sigurisht pas asaj mund dalim edhe me qëndrim se a do të ketë vetëm ndërrim të pozicioneve brenda VLEN-it apo edhe do të ketë ndonjë rokadë të ministrive. Запрашан за предвремени парламентарни избори, Касами рече дека моментално се фокусирани на реализација на владината програма, додавајќи дека Македонија нема потреба од предвремени избори, но дека ВЛЕН има политички потенцијал да победи ако изборите се одржат утре. Инаку, лидерот на опозицијската ДУИ, Али Ахмети, пред неколку дена оцени дека предвремени избори треба да се одржат на пролет и повика на мобилизација и целосна организација на партиските структури. Запрашан за предвремени избори, премиерот Христијан Мицкоски го изрази ставот дека изборите треба да се одржат редовно во 2028 година.